Од еден компир ќе направиме нешто што во ресторан го плаќаш скапо. Па ајде да направиме домашни њоки. Тука имам 1 килограм компири кои што ќе ги ставам да се печат. Сега, има некои ги варат компирите, но јас се одлучив да ги печам. Имам пробано и двете варијанти. Најдобро е кога се печени. Зошто? Затоа што компирот не е толку влажен и ќе можеме побаво да ги направиме њоките со тоа што нема да додаваме многу голема количина на брашно, така да одат на печење. Рендаме на поситната страна од рендето. Додаваме 300 грама брашно. И едно јајце. Ставаме брашно, тестото за њоки, исто и на него ставаме брашно и сега ќе го поделиме на 4 дела. И сечеме една многу голема величина. Ако сакаме побава форма на њоките, земаме една вилушка и ги оформуваме. Има посебна алатка за правење на њоки, но јас импровизирам со вилушка. Во претходно зовриена вода ставаме сол и ги ставаме њоките да се сварат. Многу краток временски период им е потребно за да се сварат. Кога ќе ги забележиме горе на површината, тогаш значи се скоро готови. Уште 3 минутки и ги вадиме. Откако ќе испливаат сите горе на површината, уште 3 минутки ги оставаме и доволно е. Њоките се сварени. Кога станува збор за сосот, јас се одлучив да направам бешамел сос. Ако сакате да дознаете како се прави бешамел сосот, имате на едно од моите видеа. Сега ќе му додадеме лукче. Сол, морско оревче, бибер. И го промешуваме. Додавам рендана сува моцарела. Се разбира, ги додавам и сварените њоки. Превкусно. На здравје.